Доброволното противпожарно друштво од Кочани денеска потпиша договор за соработка со Средното општинско училиште Гошо Викентиев и со младинската организација Авангарда, со што ја продолжува соработката со образовните институции која има за цел да ги едуцира младите ученици како да превенираат во случај на пожари. Претседателот на Доброволното противпожарно друштво од Кочани Златко Илиев истакна дека ваквите соработки се од големо значење за нив како доброволно противпожарно друштво, бидејќи преку организирање на едукативни предавања и активности ќе се едуцираат средношколците и ќе се запознаат со превенцијата во случај на пожар. Во петокот реализиравме два нови меморандума со општинските средни училишта, но и со нивните младински организации Единство и Авангарда, со кои според програмата за работа на Доброволно противпожарно друштво ќе отпочнеме со реализација на практични и теоретски обуки, се со цел да го зголемиме присуство на средношколците и млади лица во заштита и превенција од пожари. Минатата недела меморандум за соработка потпиша и со Средното општинско училиште Љупчо Сантов, како и со младинската организација Единство. Покрај потпишување меморандум за соработка со училиштата, Доброволното противпожарно друштво од Кочани се активни и учествуваат на стручни собири за пожарникарство, каде што се доедуцираат и стекнуваат со нови искуства. Овие активности се дел од програмата за работа за оваа календарска година.